Ba dijela je što sam ja car carice. Ba dijela. Što ti je, bre, caru? Zašto ba dijela? Mi ide da se otkažem od carštinata i od carsko to ime. E, zašto tako zboruvaš? Poradi adetot, carice. Poradi adetot. Kakov adet, koji adet? Toj, što se vezden go dumam, go mislam i si go zboruvam. A, ti misliš adetot za starite, tako? Za starite, što gi nosat v planina dumra tamo sami, ali divi zverovi da gizerat. Adet si je adet. Toj adet je ostanat od stari vremenja. I nije tuka ništo ne možeme da napravime. Ти многу убаво знаеш дека понекогаш адетот е посилен и од законот. Знам, знам, така е, царице, така е. И ти го однесе татко ти в планина да умре, така беше? Го однесов. Го однесов, царице, го однесов. И затоа сега на душа го носам. Нема ноќ да не ми излези пред очи. Нема ноќ да не го сонувам. Епа, кога е така, цару, зошто ти не си седнаш вака убаво, да си го ставиш прстот на умот и да си размислиш како да го сектерисаш тој закон? Ами, нели адет е? Епа, адете, адете. Ама тоа што не е од Бога дадено, може и царот да го сектериса. Чекай. Ти, царице, велиш дека јас, како цар, можам, ако сакам да го урнисам, да го сиктерисам тој лош адет, а? Епа, ако размислиш убаво... Ми тога е... Да си го клам јас прсто на умо и да размислам убаво. Да размислам како да го сиктерисам тој лош адет. Ке најдам? Морам да најдам мунасип. Доста, мори, Зоро, не плачи веќе, аман. Време. Време е, татко. Време е, знам јас си наводиш, ама и мене ми е тешко, и мене не ми се останува. А и не бива, не бива, не бива, синко, ако останам, ќе почне да зборува еснафо од соседите. Варно со време да трнеме. Ајде. Ајде да станеме. Ох, абре, татко, душава ме боли. Срце во парче ми се стори. Остебе, синко. Ајде да не види тој што го измисли овој јадет. Поарно да трнеме додека е дење, та со дени ти да се вратиш, а мене веќе одамна ми е стемнето. Како да станам? Како да го испрат? Каде го испратам? Доста е до тука, татко. Не. Овде? Не, овде, не, ме оставај овде. Зошто, бе, татко? Не ти се бендисува место ово? Абе, синко, гроб за бендисување ли е? Ама овде не сакам, не. Не овде. Е, оти.
Абе, оти. Оти. Тука, на истого место, јас татко ми мој го остави. Не можам кога ќе се сетам, налево, душата ме боли. Ич, ич појке погоре, не, не седам тука. Ајде, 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 ајде. Ода, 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 тука, тука синко оставим. Здраве си. Синко, Арно, Арно, ајде, што татко. Се врати, синко, носи ме погоре, погоре носи. Никаде не те носам, татко. Не, не, погоре. Нема поќе ниту погоре, ниту тука, ниту никаде, туку само долу, ајде. Како долу, каде долу, бе, синко? А? Така, убол, ќе те сокријам долу, ќе те чувам, ќе те гледам, се додека сам не си умриш. Не, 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 синко, ајде. Нема. Немој, немој така да правиш, не чини ова што го правиш. Немој ке ти се смеат луѓето од селото. Не знам јас дали ќе ми се смеат или нема да ми се смеат, само едно знам. Така убаво ќе те сокријам, никој да не дознае, никој. Ма не Арно, ова бесинко, така немој, не може. Носи ме погоре. Татко, со ова што ќе го правам, може ќе го растурам тој лош адат. Е, може со ова што го правам, ќе направам две добрини. Ајде. Арно, Арно, шом така велиш? Ајде, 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 оп, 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 Арно, синко, ајде, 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 ајде. Мори, мајко мило, леле, господи Боже, носите ми се пресекува. Бегај, жено, бегај, бегај, мори, жено. Е, комшика, комшика. Што е, мори, комшика? Се преплаши. Што се случило? Полека. Комшија, такво нешто видов. Страшно нешто видов. Кроце, кроце, ајде, напи се водичка малку полека. Леле, бре, комшија, такво нешто видов. Страшно нешто. Што? Што виде? Тргнав по вода. Добро. Поминував онде покрај куќарено. Леле, бре. Тоа што го видов по Арно да не го виде. Е, што видете? Дух! Комшија, дух видов, дух! Ајде, добро, добро, велиш дух, дух, добро, добро. Што? Дух, да, дух. Ајде, ајде, дојди, дојди да ти покажам, ајде. Ајде, ајде да ти покажам. Ајде, комшивки, ајде. Ајде, ајде. Ајде, ајде. Ама што? Ама! Не е дух. Не е дух? Знам кој е. Ништо бре ти не знаеш. Ајде бегај таму. Мајчин тој. Thank you.
Zdravo, živo, prijatelje. Kako je? Dobro je. Živi i zdravi da ste vi. Slušnav, tatko ti mu došlo vreme da si godinal v planina. Godne su. Dojde vreme. Samo da vi kažem pravo, prijatelji, mnogo teško mi pada. Mnogo. Teško je vam što napraviš. Ade to, stari vremenje. Ave, znam jaz deka jade tamo, ete pak. I mene dušičkava mi se stega. Mojo treba da go nosam utre. Jaz da ti kažem pravo, pa včera go odnesov mojo, da. I popad si vikav da ne go sretnam tatko ti, da ne go vidam da ne je živ. Ili da vidam koski da ne ostanale od mičkite, ama ništa ne vidav. Ave, vidi prijatelje. Što? Jaz koga go nosev tatko mi. Tu ime zamoli da godne sam troja pogore vo planinata, razbiraš? A, ti pa pogore si go ja, jas podolo, da. E, zato, ti si go odnel podolo tvojot, jas pogore i zato ne si go videl, da. A, zato. Da, da, je, gospod, da si otišel so lesno, so brzo, da ne se mačal, da ti kažem. Jas to, vikam, ako si umrel brgu, arno ti bilo, ako... A, mama, Bože... Bože bi pa imal sreć, a, da si požive, pojke. Što zvoruj, ba se i ti... Kaj da poživeš? Šo treskaš gluposti se ja da požive? Vidi, prijatelje, včera jaz spominav do kaj tebe da pozevam nešto. Koga slušam nešto? Šo slušaš, be? Kako da je duhot na tatko ti? Ajde. Kaj si čul, be? Vo vizbad. Slušni me se ja ti, prijatelje, ja šo ki mi ti kažem. Ti da si ogledaš duhot na tatko ti, a za duhot na tatko mi ić gajle da ne ti je, razbra? I drug pat, koja ti ideš da pozajmiš nešto od mene, nema da me baraš dolu vo vizbata, tuku ti se kačiš gore, znaš kaj živjam, tako da znaš. Ha, ma. Šo mu stana, veš, šo se naluti toliko, a? Znam jas što mu stana. Šo? Tatko mu, go čuva vo vizbata. Ajde, ne go odnel vo planina mički da go jadat. Ama, što? Za ova? Ке дознаат. Кој ке дозна? Кој ке дозна? Царот. Како ке дознае царот? Ние ќе му кажеме. Ние ќе му кажеме? Да. Не знаев да ти кажам. Ние ќе му кажеме. Straža! Vnesete li? I? Jaz go vidov. Jaz go vidov, čestiti car. Aj kažete mu ušte jednaš, što ste videli? Vidov deka toj vide deka vid... Kaže bi ti, be. Znači, jas so svoje oči, čestiti care, vidov kako tatko mu go čuva vo vizbata. Da, go čuva vo vizbata. A tako, znači, a? Jas mojo tatko godnesov vo planina mečkite da go izadat, a toj negovio tatko go čuva vo vizba. Така? Слушајте ме добро сега вие двајцата. За ова што го зборевме, никому ни збор. А сега лека полека одете си. Стража, однесете ги. Е сега знам што да правам. Многу добро знам што треба да направам. Царице! Царице, мори! Што е, цару? Дојди веднаш. Кажи, цару, зашто ме викна? Седни и послушај ме. Царице, мене ми текна. Најдов мунасип како да го сиктерисам тој лош адет? Е, како, цару? Слушај. Ке ги повикам сите што ги однеле своите старци во планина за да умрат. Кога ќе дојдат овде,
Ким кажам да ми направат еден синџир од песок и да ми го донесат овде. Синџир од песок? Да. Абре, цар, тоа не може. Кој досега има направено синџир од песок? Никој. Е, тука лежи зајакот. Ти само седи и гледај. Уште веднаш ќе наредам да ми ги донесат сите овде. Советнику! Народе! Чујте и почујте! Царот нареди секој што однел Татков планина на умирање да се јави во царскиот двор. Сине, што ти е? Веќе три дена не јадеш, не пиеш, не спиеш. Да не сме ти сгрешили ние нешто, а чедо? Абе, кажи бе, синко, кажи што е, маката со нас може полесно да ја споделиш. Не можете ништо да ми помогнете и затоа ич ништо не ми зборувајте. Да не се расчуло ни срштината за мене, а? Кажи, сине. Кола е работа, биду? Кажи, појче умови, појче мислат. Царот. Ага. Пушти лабер по црштината. Mm-hmm. Сите што однеле татко во планина, да појдат кај него. Да ти кажам право, татко, кога чув за таа работа, јас многу се исплашив. Леле. Ама кога отидов таму, разбрав дека не е за тоа, друго е работата. Што е работата, бе, синко? Кажи да ти поможиме. А? Не е разбрал за мене? Не разбрал за тебе. Не е во тоа работата. Ами во што е? Царот ни нареди да направиме синџир од песок. Синџир од песок? Синџир од песок. За татко ти не знае. Не знае. Не знае. За ова синџир од песок, синџир од песок. О, Господа, чувај да брани, кај се чуло, кај се видело. Синџир од песок, такво нешто на веков нема. Знам дека нема. Ни се чуло, ни се видело и затоа сум замислен. Не знам што да правам. Полека, бе, синко, полека. И шо рече, ако не го направите синџирот, шо ќе биде? Ако не направиме, ќе ни летнат главите. Ај. Ни даде три дена да мислиме. А јас знам. И 300 да ни дадеше, не бидува. Тоа што не бидува, не бидува. Синџирот песок. Полека, ти веднаш требаше мене да ми кажеш. Зошто сум јас тука? Зошто сум жив? Чекај, бре, татко. А ти знаеш како се прави синџирот песок? Аби сега, јас не знам како се прави синџирот песок, ама... Друго знам, царот наш е многу умен човек и сака да види колкав е умот во главите ваши. Тоа сака. Е, ти вака ќе му речеш. Така е, честити царе, ние синџирот веќе го направивме. Готов е. Ама, ако може да ни го дадеш твојот синџирот песок, што го имаш, како урне, да не сгрешиме, да видиме каков да биди, колкав да биди, разбираш? Алките да се погодат, како на твојот синџир. И ти, татко, мислиш дека ова ќе ни ги куртули главите? Абе, синко, абе, царот наш е многу умен и добар човек. Појди ти, кажи му го. И така, честити царе, ние дојдовме да ни дадеш ти еден синџир од песок, од тие твоите, како урнек, за која ќе оправиме овај што ни кажа ти, да не го сгрешиме. Абре, момче, од кого го научи ова што ти вака ми го кажуваш на мене сега? Сам, честити царе. Сам од мојата глава го смислив ова. Сам. Сам, велиш, а? Не. Млад си ти. Мал си ти, за да може вакво нешто да излезе од твојата глава.
Туку ајде, кажи ми од кого го научи, од ти можда ме налутиш, а ако ме налутиш, за тебе можда биди многу лошо. Е, о ти лошо, честити царе, ти кажав, сам го смисли. Немој така со мене. Ти кажувам да ми кажеш од кого го научи ова, од јас се знам. И гледаш овие двајца соседи твои овде? И гледаш? Тие дојдоа кај мене и те подкажа. Да, да. И не тере ме да ти ја споменувам визбата. Кога е така, ќе ти признам. Татко ми. Татко ми. Тој ми кажа честити царе. А татко ти ти кажа. А, браво, момче, браво, ашко сум, што сега ти на мене ми помогна. Слушнавте ли, бре? Слушнавме, да. Не, слушнавте и запаметете. Само еден збор кажан од стар човек може да куртули многу човечки глави од смрт. И затоа старите треба да се чуваат. Оти старите многу виделе во својот живот, многу прошетале, многу знаат. Старите се како диреци во една куќа. Ако ги нема диреците, куќата ќе се урне. Фала ти многу, честити царе, многу ти фала. Слово што го кажа, како планина од рамења да ми симна. А јас си реков, летна и мојата, и татковата глава. Не бре, момче, бе. Не бре, не бери гајле. Ничија глава нема да летни. За ова што ми окажат и мене, јас богато ќе ми те наградам. Рече татко мој, царот наш не е лош, а ми мудар и многу добар. Слушнавте ли, бе, луѓе? Само еден збор на стар човек може да спаси многу човечки глави. А сега вие, одете и разгласете низ цела царствина. Тој лош адет повеќе не држи. Запамтивте ли? Запамтивме, честити цар. Старите треба да се чуваат.